Вие ќе кажете, жбрц, ние немаме нуклеарна бомба. Да, али затоа ние сме нуклеарно глупи. Друга сличност. Северна Кореја на главниот град на плоштад има споменик од Ким Ил Сунг. Ние имаме од Александар, уметничко име војнот на конј. Овие предходниве што го направија и што го поставија, какви визионери беа, кој да знаеа дека ќе сменим име у Северна, и го наместија на север да гледа, маме му ебам. Абе, шо мајка бара на север да гледа? Овој барем у Северна Кореја гледа према Јапан. Али, затоа на нашиот конј на Букефал му се дигнати вака предните нозе. Да видиме за кој кур пари сме дале. Да, имаме многу сличности со Северна Кореја, ама затоа од останатиот нормален свет многу се разликуваме. Тоа се гледа по медиумските вести како ги уредуваат. Еве ви главна вест во нормалниот свет. Елон Маск пратил Тесла автомобил во Вселената. Главна вест во Северна Македонија. Вчера, во центарот на Скопје, на булеварот Теодосиго Логанов, пцојсал конј влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку часа. Колоната се протега од Карпош 4 до Драчево и понатаму. Конјот пцојсал од топлотен удар, зашто бурдушот Шутка немал резервен конј за да го замени. Од каде бе топлотен удар у Северна Македонија, бе? Па уште конј да пцојса од топлотен удар. Али, веста вака иде понатаму. Во врска со случајот, пратеникот Амди Байрам вети дека доколку граѓаните на Шутка го гласаат доживотно, за секоја фамилија ќе обезбеди субвенција зимски и летен конј. За вакви настани во иднина да не се повторуваат. Исто така, пратеникот се обврзува дека за секое семејство ќе обезбеди 2 литри гратис Кока-кола да не му падне шеќерот на конјот. Втора вест во нормалниот свет. Во столичен е се вселенскиот патриарх. Втора вест во Северна Македонија. Вчера 53 годишник со иницијали ПП од Штип силувал поп. Не е смешно, бе. Ало, силувал, зошто бе силувал поп? Се поставува едно големо зошто и едно големо како? Зошто го силувал Попов? На кого му е Попов секси? И кога му станал секси? На погреб доека го слушал како пее вечна ја памјат и баш тогаш си рекол, гледа да ти ебам Попов колку е секси, ем глас, ем стас, мора да го опнам. И како успел да го силува? Абе, како успел да го соблече, бе? Па полесно ќе соблечеш и ќе силуваш космонаут на НАСА отколку православен поп. А може и не морал да го соблекува, може само му наредил попе соблакај се, сега има да те прекрстам. Али веста вака продолжува понатаму. Од доверливи извори дознаваме дека силувањето се случило во джип марка Audi K7, црн джип со штипски регистарски таблички, затемнети стакла, кожни седишта, грејачи под седиштата, ABS кочници, во собственост на силуваното лице. Насилувачот му се заканува казна затвор во трајање од 10 години за силувањето на попот. Ако беше педофил, ќе го осуде 1 година условно и чао пријатно. Али, бидејќи силувал поп, тоа по нашиот кривичен законник се води како секс од верска нетрпеливост со терористички елементи. И следи тука драконска казна. Трета вест у нормалниот свет. Швајцарските научници ги обучиле, ги издресирале кучињата да праќаат сигнали од мобилни телефони кога има затрпани од лавини. Следна вест во Северна Македонија. Вчера, во близина на гробиштата Бутел, забележано е куче марка Пекинезер како влече човечка нога со устата. Гомце од 30 сантима кинеско куче влечело човечка нога од 1 метар по цела улица. Али вака веста продолжува. Кучето е ватено, а ногата е дадена на анализа. Валја требало обратно.
Кучево да го дадете на анализа. И што на мајка му ќе анализирате на ногава, да не дознаете случајно чие е. Па пола Скопје лежи у тоа бутел. Али, замисли, онака си умрел и кучево ти однесе ногата. И ти сега мора со една нога кај Свети Петар. Добар ден, Свети Петре. Добар ден, чедо. Свети Петре, може да влезам? Чедо, а кај ти е ногата? Ногата ми ја украде едно куче. Ти ја украде кој? Куче, пекинезер, она кинеско оно гомно со коси очи и боксерски нос. Аха. Чедо, да те прашам, тебе те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? Велам, чедо, дали те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? Да, бе, така ме закопа. Па што куче е тоа, бе? Рудар? И како ти однесе ногата? И тебе тука ти прекипуј ми кажеш, слушај, Свети Петре, иди ти у 3 лепе пичке матрине. Значи у Северна Македонија не се знае кој пие, се знае кој плаќа, али не се знае кој пие. Значи ја немам појма кој ми ја однесе ногата. Затоа ако ме пушташ, пуште ме, ако не кидам кај оној со роговите. Добро бе, чедо, како да те пуштам со една? Па и Тито го пушти со една. Немој да ми го чепкаш, Тито. Немој да ми го чепкаш. Сите вие го веда да се соберете на Тито, ни за средната нога не можете да му се фатите. Добро бе, викам, попе, уреду е, дај, викам, само пушти ме сега внатре, а овие у Северна Македонија шом направат анализа на ногата, ќе ти ја пратат по AliExpress, ќе ти стигне за 2 недели. Добро бе, чедо, влагај, само да знаеш, овде нема фри шипинг, овде све се плаќа порано или покасно. Иначе сега во Македонија, во Северна Македонија, многу е во мода фондот за иновации. Многу е во мода. Значи, тоа знаете што имате фирма, измислите пример стап за слепи, али стапов содржи во себе аларм за семафори, мобилен, GPS, интернет и 300 други чуда. И сега, фондот ви дава пари за да го доразвиете производот и да го пласирате на пазарот. Така иде тоа во нормалниот свет. Али вака е кај нас. Фирма добила 145.000 евра затоа што измислила печатница. Чекај, нели печатницата ја измисли оној Шваба на Гутенберг пред 500 години? Да, господине, ја измисли, ама ние па ја измисливме. Зошто, бе? Знаете, господине, таа печатница е застарен модел, не може да печати вести од типот конј пцојсало топлотен удар или 53 годишник силувал поп. Викам, сега контам. Значи, вашева иновација може да печати и најглупа вест. Викам, сега знам зашо ви фукнале толку пари. Втор случај, друга фирма добива 45.000 евра зашто измислила тавче за гравче. Пази, само тавче измислила. Да измислили и гравче уше 50.000 ќе им фукнеле. А тоа што ние 500 години јадеме гравче во тавче, кој не е, бе, така? Ама, господине, немојте така, па. Ова тавче, знаете, има цветчиња со еколошки бои. Ало, преваранти, па и ние сме јадели у тавчиња со цветчиња у разни бои. Да, господине, знаете, овие бои не се отровни. Па и порано сме јадели у тавчиња со неотровни бои. Па да беа отровни, уопште немаше да креваме линденско востание. Само ке им сваревме на турците у тоа тавчето со отровни бои, сите ке испоцрка. Знаете, господине, не разбирате, ама ова се кинески бои, врвни. Врвни, али кинески. Тек сега викам, кој ќе јадеме, ќе халуцинираме. Не цветои, змаеви има да ни летаат пред очи. Второ, нешто што е сега највише пари што се доделуваат. Субвенции за секс. Ова. Хомосексуалциве, меѓу народот познати као педери, лапнаа многу пари од таа субвенција. Затоа што им откажал главниот спонзор Брилијант. И више ништо не им идело као подмачкано. И се жалеле као вие на влада, овие дека се многу слаби кон хомосексуалциве. Одма паника кренале. Дај да се фукнат 200.000 евра, да се купат лубриканти. Не смее да чкрипи. Мора да шлапка и да лизга као локум. Баш кај тие добри лубрикантите против хемороиди, немаш тегоби никакви. Па така си дебе луѓе у Европа, не да се мачкаат уште ко пеливани со зејтин. Али да ви кажам, у Македонија не се сите педери. Не има и мужи. Едно 10%. Иначе, она што е најново, сега баш ова ќе го изгласаат, готово е, субвенција за сунет. Идеш ти до сецнат патлакот и оп, државата ти дава пари.
Само, прво мора да идеш тамо да пополниш некои формулари, да се најдат у работа овие што се нови 28.000 примени у администрација. Значи идеш на шалтер и ова ти ка, добар ден господине, повелете, добар ден, јас сам дошол да земам субвенција за синот. Добре господине, како се вика синот? Муса. Муса. А презиме? Муса Курати. А ме заебавате. Јок бе море, јас сам Агим Курати. Аха, а вие мора да сте од Куратица. Јок бе море од Карпош 4. 9 спрат, кај Сити Моль, 2 тераси, панорама. Аха, добре господине, а колку има малиот? 26. Шо бе 26? 26 сантиметри. Или по-нашки кажано 2,5 педи. Аха, на вашиот мал му е 20, на малиот ваш му е 26 сантиметри, па колку години има? 180. Што бе 180? 180 месеци бе? Ме заебаваш. Јок бе море ваков да му се прави ако те лажам. Значи, вие, вашиот мал има 15 години и вие дури сега му правите сунет. Па нормално бе кад не дава да му го пипам. А шо вие чекавте да направи 15 години, па сега ќе му го пипате? Па ја не, госпожа, он сам сака да ga сече да лапа субвенција сам. Вика, баба, ја доле имам вишак, а овој државата дава пари. Шо го ебам, че го сечам. Следечи месец искача нов iPhone, ја парите од сунетот купим iPhone, жбрцу джеп. Тоа е тоа, новите генерации, патлакот за iPhone. Али, што се однесува до големината на патлакот, ние, мужите, сме страшно суетни. Знаете до каде оди таа суета? Седиш пред сендвичара надвор. Луѓе пуно. Си го чекаш тостот што си го нарачал. И кога ја слушаш онаа вработената од внатре како се дере ко ненормална. Кој имаше мал? И како бе да станеш сега?